Приказната за трагичната судбина на Коштана на еден препознатлив начин на битолската публика и ми ја пренесе дуото Силви Бенд. Се работи за изведба на сите 16 сонгови од седето песни од Коштана, сбогатено со голем пратечки бен, на јубавите реплики на Митке и Коштана од истоимената драма, многу фолклор и огромен перформанс на сцената. Главната улога во ликот на Коштана е Силви. 40-тина луѓе се на сцена, а Илија Струмениковски, доајенот на македонската драма, го толкува ликот на Митке. Ово се песни кои се датираат од почетокот на 19 век, песни многу радо пеени ширум Балкана. Сушност, тргнувајќи од Вранје, од Собим, каде што се случува целата приказна со Коштана, песните патуваат ширум Балканот и доживуваат мали трансформации во смисла на текстот и на мелодиската линија. Така да, тоа се композиции кои што се и денеска многу радо слушани, но малку изменети. Имате македонски варианти на сите овие песни кои што јас вечерва ќе ги изведам на матичен вранјански јазик и во едно изворно издание, бидејќи Владко и јас, подготувајќи го ова CD, песни од представата Коштана, се сконцентриравме на автентично изведение кое што за прв пат, значи првите изведби кои што се случени, се задржавме на нив. Видовме квалитетен мюзикл и перформанс кој изобилува со прекрасни песни и игри. Мюзикл кој влегува во вековните проекти со рустичност и древност од 19-тиот век. Повеќе информации за Битвест имате можност да прочитате на нивната официјална нет страна bitvest.mk или на нивната официјална фан-пејдж страна на Facebook.